На партиски реваншизам, делење на откази, смени во институциите на образованието и вработување на кадри од партијата на власт реагираа денеска на прес од ВМРО-ДПМНЕ во Штип. Обвинуваат дека за два месеци откако СДСМ е на власт, се сведоци на реваншизам и задоволување на теснопартиските интереси на локалното раководство. Очигледно е дека реформите кои ќе се случат во администрацијата и за кои постојано зборува СДС, не подразбираат системски промени кои ќе се базираат на искуство и долгогодишна работа, туку само селекција и елиминација на неистомислениците на партијата на власт. Проектите и делата не се врвни приоритети на оваа локална власт, туку отпуштање на кадри кои долги години работат во локалната самоуправа, училиштата, градинките и на други места. Наместо ова се случи вработување на кадар на партијата на власт. За ВМРО-ДПМНЕ во Штип апсурдно е тоа што сето ова се случува пред празниците. За да биде апсурдот уште поголем, овој партиски реваншизам на СДС се случува воочи на новогодишните и божиќни празници. Стотина луѓе празниците ќе ги дочекаат во очај и незадоволство од предвидените реформи кои не се спроведуваат. На денешниот прес на ВМРО-ДПМНЕ со одговор од општината. Денешните обвинувања од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип се неосновани и манипулативни. Во локалната самоуправа, училиштата и градинките нема прекин на работниот однос, ниту на еден вработен со редовен работен однос. Локалната администрација е целосно посветена на реализација на проекти со кои ќе се подобри квалитетот на живот во нашата општина, стои во писмената реакција на Општина Штип.